Почитувани, дуото Ковачевски, Васко и Димитар Ковачевски ја донесоа Македонија во состојба на недостиг на струја и несигурност дали фирмите ќе можат да ја платат струјата без да отпуштаат работници. Договорот за снабдување со струја од Бугарија, во количина од околу 5 гигавати дневно, по цена која циркулира во јавноста од 400 евра по мегават час, ќе ја чини Македонија, односно македонските фирми, 2 милиони евра секој ден. Оваа струја, доколку се произведуваше во Македонија, доколку работеше рек Битола и Осломеј со пол капацитет, ќе чинеше не повеќе од 60 евра по мегават час, а во ТЕЦ Неготино не повеќе од 170 евра по мегават час. Односно, струјата која што Македонија ќе ја купува од Бугарија е за 3 до 6 пати по висока цена. За периодот од 180 дена, колку што трае договорот за увоз, кон Бугарија ќе бидат исплатени над 360 милиони евра. Струјата од 200 мегавати на час е струја која може да се обезбеди од третиот блок во рек Битола, доколку власта обезбедеше јаглен и го способеше истиот. Тогаш, наместо 2 милиони евра дневно за струја, ќе се трошаа не повеќе од 350 илјади евра. А за целиот период, наместо 360 милиони евра, македонските фирми за струја ќе потрошаа не повеќе од 60 милиони евра. Истата струја од Бугарија можеше да се субституира со вклучување на втората турбина во ТЕЦ Неготино, доколку се обезбедеше за неа навремено мазут, со што ќе се добиаа 110 мегавати, а за дополнителните 90 мегавати ќе можеше да се надоместат од ТЕТО, доколку исто така навреме се снабдеше државата со газ по нормална цена. Почитувани граѓани, во овој случај, доколку бизнисот се снабдуваше со овие 200 мегавати на час наместо од Бугарија, од ТЕЦ Неготино и ТЕТО, струја ќе го чинеше бизнисот 1 милион евра дневно, наместо 2 милиони евра како што е најавата за сега. Фирмите немаше да плаќаат скапа струја, доколку предходно владата не се трудеше да става провизии на увозот на јаглен и мазут и навремено се снабдуваше. Струјата ќе беше поевтина и доколку владата навремено преговараше за закуп на дел од производството, како што сега го прави со Бугарија во истата или во некоја друга држава, но тоа да го направеше пред половина година, а не како сега во 12.5 минути. Ако е ова планот на Ковачевски за справување со енергетската криза, тогаш Ковачевски немојте да правите повеќе планови, заради вашите планови сега илјадници фирми ќе бидат пред затворање. Ви благодарам. Дозволете ми да прочитам две прашања кои што стигнаа до пресцентарот на ВМРО-ДПМНЕ и за истото да дадам одговор. Прво, дали е точно дека новоименуваниот директор на јавното предпријатие Водовод и канализација има судирни интереси со друга позиција? Согласно нашите сознанија, да, точно е, директорот Маријан Митовски е член на Управниот одбор на јавното предпријатие Улици и патишта и согласно законските прописи, тоа е директен судир на интереси на функциите. И потребно е директорот да биде разрешен и да се почитува Законот за спречување на конкуренција и судир на интереси, како и во Македонија, така и во службите на градот Скопје, и за истово ќе поднесеме како советничка група и представка. Ви благодарам. Второто прашање е кој е ставот на ВМРО-ДПМНЕ за најавениот нов балансер со кој е најавено дека ќе се број и диаспората. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ е дека балансерот треба да се напушти, затоа што представува сериозно нарушување на системот на квалитет. Напредокот треба да биде базиран на знаење и квалитет и ова е наш став и истиот нема промени од кога е донесен до ден денес. Искуството покажува дека досегашниот систем, освен што создава неквалитет, истиот не е и праведен. Време е да создадеме систем за граѓаните, а не систем за неколку политички мокници, затоа што администрација која со квалитет ке им служи на граѓаните и е потребна на Македонија, а не административци кои со неквалитет ке им служат на политичките мокници. Благодарам.